Денот на детето, 1 јуни, треба да биде секој ден, 365 дена во годината, за да им посветиме доволно внимание кое го заслужуваат. Со овие зборови го започнавме разговорот со претседателот на првата детска амбасада Меѓаши, Драги Змијанац. Позитивен тренд е што децата започнаа да препознаваат прекршување на нивните права, вели Змијанац. Па морам да кажам, за разлика од пред 28 години кога се формиравме, дека сепак во Македонија на децата им се дава поголемо значење, за разлика од порано, дека не само децата што имаат права и обврски, туку децата и ги препознаваат одредени повреди на нивните права, знаат каде да се обратат, да реагираат, учат за тоа и се говори јавно за сите проблеми со кои се соочуваат децата и на тој начин можеме да очекуваме дека децата не се само во улога на општеството се стави улога да ги заштитува, туку како субјекти имаат право и да го изразат своето негодување. Имаше многу обиди кај што и средношколците го кренаа својот глас околу загадувањето на воздухот, околу состојбата со правото на промена во законот за средно образование, околу средношколскиот пленум и многу, многу други активности во минатиот период, каде што се забележува дека имаат охрабрување, простор. Граѓанскиот сектор и иницијативите кои ќе бидат вклучени во Македонската национална коалиција за правата на детето ќе бидат критична оска, за да се препознаат проблемите со кои се соочуваат децата во Македонија и да дадат точни препораки и насоки, вели Змијанац. Можам да кажам дека има проблем со функционалност на системот. Од аспект на регулатива, еве, во контакт сме со Комитетот за правата на детето, ние веќе подготвуваме извештај во сенка со над 20-тина граѓански организации и иницијативи и тој ќе биде доставен многу кратко, за кратко време. Исто така дознавме дека ќе биде пред сесијата одложена поради коронавирусот COVID-19 и имаме доволно време да направиме соодветен алтернативен извештај кој можеби ќе биде поинаков од интегралниот иницијалниот извештај на државата, затоа што искуствено знаеме дека државата не сака да ги дефинира вистинските состојби или се обидува некогаш и да ги прикрие. На СОС линијата за деца и млади на Меѓаши во овој период има јавувања и поврзани со проблеми настанати поради корона кризата. Па пред да настане COVID-19 кризата, најчести проблеми беа поврзани со насилство, со семејно насилство, со меѓуврсничко насилство, со бракоразводни постапки, децата кои ги трпат тортурите од поранешните партнери и сексуална злоупотреба. Она што во периодот веќе 2,5 месеци, морам да кажам дека СОС телефонот, а и детската амбасада се прилагоди на состојбата и реагираше брзо. Во однос на врсничкото насилство, Змијанац потенцира дека потребно е прво да се препознае и ги охрабри сите кои се соочуваат со ваков проблем на време да пријават. Се охрабрат децата да говорат отворено за нив, треба да имаме активни соученици кои ќе се вклучат, а не да бидат само пасивни набљудувачи и просветори, односно воспитно-образовен кадар, каде што преку форуми, преку дебати, преку работилници ќе се говори отворено за овој проблем и како да се реагира соодветно за да се спречи, за да не бидат последиците поголеми од оние кои им се случуваат во моментот кога се врши насилството врз децата. Податоците говорат дека 8% од женските деца се секојдневно изложени на вербално насилство, а 4% на физичко, закани и на сајбер насилство. Кога станува збор за момчињата, 12% од нив се секојдневно изложени на вербално насилство, 8% на физичко и 3% на сајбер насилство. Перцепцијата на учениците е дека повеќе од 11% од наставниците никогаш не се обиделе да го спречат насилството, а 14% од учениците одговараа дека никогаш другите ученици не презеле ништо за да го спречат насилното однесување. На прашањето дали некоја возрасна личност со која живее детето пријавила во училиштето за да го спречи насилството на друго, дури 40% одговориле дека возрасните лица не пријавиле насилство.